Трета крводарителна акција беше спроведена денеска во секторот за внатрешни работи Тетово. Полициските службеници уште еднаш ја покажаа својата хуманост и даруваа крв која може да спаси нечив живот. Па тоа е стварно хумано за да помогнеме на тие луѓе што им треба таа наша крв и така да. Оваа крводарителна акција е организирана од Институтот за трансфузиологија, Министерството за внатрешни работи и Црвениот крст од Тетово. Огромна благодарност на сите хумани припадници од МВР кои со своето хумано дело, односно со своето крводарување, спасуваат голем број на човечки животи и помагаат на болните на кои што крвта им е најнеопходна. Посетеноста на оваа акција е задоволителна. Во претходните две акции спроведени годинава во СВР Тетово биле собрани осумдесетина единици крв, заедно со денешните бројката достигна близу 100. Во секторот за внатрешни работи има полициски службеници кои даруваат крв и повеќе од 20 пати. СВР Тетово ќе продолжи со ваквите акции и следната година, а почетна ќе биде летната, кога потребите за крв се најголеми.